Од 1 септември ќе пречекате 130 првачиња. Како се подготвувате за нив? Добар ден на сите. Со особено задоволство морам да кажам дека се подготвуваме. Рекорден број на првачиња и на ниво на општина Кисела вода рекорден број. Едно големо задоволство. Нашите подготовки се максимални во овој период. Нели сега овој период го користиме да направиме генерално чистење на училниците, да направиме дезинфекција, дезинсекција, дератизација и најподготвени да ги пречекаме првачињата кои што во рекорден број оваа година ќе дојдат во нашето училиште. Она што најмногу ги интересира родителите, тоа е наставниот кадар. Вие постојано вршите обуки на наставниот кадар и како тие се подготвуваат за 1 септември? Во овој период и Бирото за развој на образование организира повеќе обуки, во кој што наставниот кадар е постојано вклучен, нели се врши постојано усовршување, надградба, кариерен развој. Во тек се повеќе обуки, имаме и интерни обуки, така да надградбата на наставниот кадар е во перманентен развој. Она што е најважно за родителите е сепак преминот на малите дечиња се од мали, од предшколска возраст, кога ќе треба веќе во прво одделение да се запишат. Колку се внимава сепак во првите чекори на образование? Тука наставниот кадар е најважен. Би сакала да напоменеме, ве дополнете ме, што имате си во училиштето, освен педагог, психолог, Да, значи, стручната служба на основното училиште Кирил Печиновиќ е во полн состав, што е вистинско задоволство. Значи, имаме педагог, психолог, дефектолог, и сите они имаат свој сегменти на работата со учениците и на вистина даваме еден полн придонес и кон сите потреби на учениците во ова училиште. Што е со исхраната? И оваа година, морам да ви кажам, со особено задоволство, на ниво на општина Кисела вода, нутриционистот Ања Турунджиева го прави менито за учениците, каде што исклучително внимание се посветува на здравиот начин на исхрана. Тоа значи многу зеленчук во тањирчињата на првачињата, многу месо, така да се е избалансирано во доволни количини колку што им треба да за нивниот организам, односно да растат Расти развој, се разбирам, многу ги смирува родителите. Ке ви скористам да ве прашам, денеска Општина Кисела вода доделува 100 ваучери за најдобрите ученици. Вие ке ни кажете и учениците од Кирил Печиновиќ ке добијат 10.000 денари. Колку тоа за вас, за наставниот кадар, значи успех, успехот на ученици? Со огромно задоволство, значи и оваа година Општина Кисела вода продолжува со традицијата на доделување ваучери на најталентирани 100 ученици по 10.000 денари. Од нашето училиште се околу десетина, на вистина талентирани ученици, кои што мислам дека овие средства ќе им бидат дополнителен стимул и поттик да продолжат со успешните настапи во полињата каде што настапуваат. Тоа се на општински, регионални и државни надпревари и меѓународни надпревари. Од секако, значи, не е тоа само спорт, туку се и постигнувања во учењата. Во образовниот процес, а и надвор во образовниот процес, од спортски аспект настап на меѓународни надпревари.